Викендов пожари уништија над 20 хектари нискостеблеста шума во регионот. Пожарникарите се бореа со огнената стихија во Беровско, Пехчевско, Делчевско и Кочанско. Посебни комисии ги утврдуваат штетите направени од огнот, кои се најголеми меѓу селата Смојмирово и Чифлик. Големи штети има и во Кочанско, каде беше зафатена борова шума на површина од околу 10 хектари. Во најголем дел од случаите, пожарите се резултат на палење на страништа. Иако досега пожарникарите во неколку наврати апелираа на опасност од појава на пожари, очигледно голем дел од земјоделците останаа глуви. Причината за овие пожари може да се гледа во веќе вегетацијата е застарена, односно исушена, сувото време си го прави своето и невниманието на луѓето доведува до ваков зголемен број на интервенции. Апелот би бил едноставен, значи да се внимава на како се работи, односно при работа на теренот, посебно сега со активностите земјоделски при орењето на нивите, земјоделците имаат обичај да палат страништа, па тие страништа излезат од контрола и доваѓа до зголемен број на пожари. Би апелирал да внимават и самите знаат дека палењето на страништа е забрането со закон, значи да го избегават ова палење. Пожар чии причини сѐ уште не се утврдени беше причина за горење на две гаражи и две помошни простории во делчевското село Стамер.